Со цел младите македонци кои се родени и живеат надвор од државата да го запознаат нивното културно наследство и да воспостават контакти и пријателства меѓу себе и со нивните врсници во Македонија. Македонскиот центар за меѓународна соработка заедно со Обединетата македонска диаспора веќе 3 години поред го организираат проектот Родум од Македонија. Оригиналната идеја е на господинот Питер Далас. Тој е роден во Америка, меѓутоа има потекло од Гевгелија и од Егејска Македонија. Неговата желба да не се оддалечуваат децата на македонците од нивните корени го натерала да работи поинтензивно на тоа како да се најдат начини, модели, што да се направи за да на некој начин тие врски се одржуваат постојано. Тој сметаше дека ќе им се случи асимилација благодарение нели на средината во која што живеат, не мора тоа да биде ништо тенденциозно и агресивно, едноставно начинот на кој што живеат, луѓето со кои што се дружат, се почести се нели тие мешани бракови, нужно се случува асимилирањето. И затоа, заедно со Обединетата македонска диаспора, ја развил оваа идеја малку по-прагматично, како да кажам, и во соработка со Македонскиот центар за меѓународна соработка овде во Македонија, заеднички пред сега веќе 3 години ја започнавме Родум од Македонија. Беше ли потребна голема организација, наоѓање, поврзување со другите земји, со сличните центри кои што би ги придобила тие деца, би ги натерале на некаков начин да дојдат и да ја посетат Македонија? Тие уште по почетокот на годината објавуваат оглас на нивната веб страна, Обединетата македонска диаспора. Тие имаат свои канцелари и врски со иселениците во сите земји каде што живеат македонци. И во тој поглед се доста добро организирани. Веројатно во првата година требало малку повеќе мотивирање за да им се представи на децата на кој начин всушност тоа ќе изгледа. Секоја следна година веќе се помал проблем, затоа што ги имаат оние кои што се вратиле и нивното искуство и се уште е многу повалидно од она што ќе го видите во проспект или напишано во текст. Сите досега кои биле во Родум од Македонија се навистина презадоволни од тоа што имале можност овде да го видат и тие се всушност нашите мотиватори за следната генерација на Родум од Македонија. Досегашните учесници во Родум од Македонија за својот престој овде велат дека е неверојатно искуство што треба да го доживее секој млад човек со потекло од Македонија. Затоа и нивниот број од година во година се повеќе се зголемува. Како им е организирано времето на децата кога ќе дојдат овде? Станува збор за 3-неделен престој. Не е долг, не е ни краток. Во овој период тие секојдневно одат на пракса. Ние им обезбедуваме институции и организации во кои што ќе поминат нивната пракса, затоа што најголем дел, односно сите, се студенти. Дел од нив имаат повремени вработувања во текот на студиите. И овој престој го користат, меѓу другото, и за нивните студии. И во нивните апликации тие кажуваат што е нивниот интерес, односно каде би сакале да ги поминат тие 3 недели во смисол на каде да ја направат праксата и водени од тие нивни желби и потреби, ние ги обезбедуваме институциите. Тоа се дел граѓански организации, дел се државни институции, а дел се компанији од бизнисот. Значи, во работната недела тоа е она што го прават. Се разбира заедно со нивните домакини, семејствата каде што се сместени, остатокот од денот го организираат сами. Ние се обидуваме за да можат подобро да ја запознаат Македонија во овие 3 недели, во текот на викендот да им организираме заеднички прошетки, посети и така натаму. Бидејќи културната понуда во лето не е сиромашна, па претходните 2 години задолжително беа на Галичка свадба, еден викенд имаат во Охрид и околината да ги посетат сите тие знаменитости, да поминат еден викенд таму. Оваа година
за оваа генерација на родум од Македонија. Од каде се ќе дојдат оваа година? Оваа година ќе бидат од Америка и за прв пат од Австралија и имаме еден представник од Обединетото Кралство. Оваа година ќе бидат 8 студенти и предходните години, првата година имавме 4, втората година 6, сега имаме 8, така што интересот се зголемува. Тие ќе бидат малку, ќе имаат една прошетка низ Скопје во првиот викенд, да го видат Скопје и околината. Еден викенд е планиран за Охрид и еден викенд е планиран за Источна Македонија, малку Пехчево, Берово, Струмица, таков е планот за сега, за да, ете, кога ќе се вратат назад, имаат каква, колку толку представа за Македонија. Предпоставувам дека вие се организирано и во поглед на семејствата кои што ги примат, ги дочекат, ќе бидат нивни домакини. Еве, да го завршим овој разговор со некаква мотивација, со нели представување на оние родители, на оние луѓе, семејства кои што се нафаќаат, кои што сакаат да ја представат Македонија во најдоброто светло. Навистина ми е драго што има заинтересирани семејства, иако би ја искористила приликата да упатам апел и сега за оние кои што може би немале прилика да го видат огласот, а се заинтересирани за тоа да примат еден гостин на 3 недели кај нив дома. Особено ако имаат дете на возраст на овие гости што ќе дојдат. Значи, помеѓу 20 и 29 години е возрастната структура на нашите овогодинешни представници на родум од Македонија. Затоа што, верувајте, во предходните 2 години искуствата биле повеќе од одлични. Барем на оние што дошле овде, искуствата им се, односно впечатокот им е надвор од очекуваното. Сите едногласно велат дека е ова повеќе од оно што го очекувале. И можноста да се дружат, да поминат 3 недели заедно со нивните домакини овде, е навистина нешто што е од непроценливо значење. Искуствата што ќе ги разменат, културите кои што, нели, ќе се разменат, затоа што сепак доаѓаат од подалечни земји, од поголеми земји, без разлика на сета глобализација, интернетот, ова искуство во живо е сепак од големо значење за децата. Нивните контакти, комуникација продолжуваат и откога ќе заврши, откога ќе си заминат. Останува како едно прекрасно пријателство кое што, благодарение, нели, на денешната мобилност на младите луѓе, се продолжува и дел од нив заминуваат таму кога одат на студиски некои нивни престои, па се враќаат, така што комуникацијата продолжува. И баш заради тоа би сакала да ги поттикнам оние ваши гледачи кои што би биле заинтересирани да примат деца, дека се уште има уште мал простор за тоа. Можат слободно да се јават кај нас во МЦМС. На нашата страна е огласот на www.mcms.mk за да не контактираат и да, ете, бидат дел од родум од Македонија. Примарната цел на родум од Македонија е младите македонци кои се родени и живеат надвор од државата да го запознаат нивното културно наследство и да ги зајакнат врските на македонците со нивните корени, да ја задржат нивната врска со татковината. Според податоците на Обединетата македонска диаспора, во светот живеат околу 1,7 милиони македонци, најмногу населени во Соединетите американски држави, Канада, Австралија, Швајцарија, а во помал дел во Италија, Австрија и Аргентина. Во периодот од 23 јуни до 14 јули годинава, по трет пат Македонија, топло ќе ги пречака децата на своите иселеници од Соединетите американски држави, Канада, Австралија и Велика Британија.